Во изминатото денонуќе евидентирани се 53 нови случаи на коронавирусот, со што вкупната бројка достигна 483 заболени. Министерството за здравство соопшти дека се евидентирани уште 5 починати, со што вкупната бројка достигна 17. Од пред 2 часа во тек е полицискиот час, а во Куманово тој почна уште од синоќа во 21 часот. Повеќе детали за најновите случувања околу коронаепидемијата има Андријана Лазова. Андријана, и натаму расте бројот на заразени. Така, Тања, за жал денеска ја имаме и најлошата вест досега од почетокот на заразата на коронавирусот во земјава. Тоа е дека во еден ден се констатирани 5 смртни случаи и 53 ново заболени од коронавирусот. Со ова бројката на заразени се искачи на 483 лица. А црниот биланс на починати изнесува 17. Што се однесува по градови, тоа значи дека во Струга има 14 ново заболени, во Скопје 13 лица, 8 во Куманово, во Кочани 6 мина, во Штип тројца, во Радовиш, Прилеп, Тетово и Гостивар по 2 и 1 ново заболен во Велес. За смртните случаи поединечно информираше министерот за здравство Венко Филипче, кој вели дека на клиниката за инфективни болести во Скопје почина 2 пациенти заболени од коронавирус, жена од Лабуништа Струшко на возраст од 71 година и маш од 77 години од Куманово, кои беа хоспитализирани, како што вели тој, во исклучително тешка состојба. Исто така во Институтот за јавно здравје, информира дека за уште 2 смртни случаи се работи за Велешанеца, кој почина пред неколку дена, а во однос на тоа и државниот здравствени санитарен инспекторат спроведува вонреден инспекциски надзор во однос на причината за смртта на велешкиот пациент. Исто така, во новите смртни случаи има и еден странски државјанин кој во последните 4 месеци живеел во Скопје. Исто така, министрот пишува и дека пациентот од Куманово, кој почина пред 2 дена во инфективната клиника, од вчера е потврден тој позитивен случај и тој исто така влегува во бројката на смртни случаи од COVID-19. Андријана, во Куманово вкупната бројка на заболени според тамошните медицински власти достигна до 90. Градот од синоќа живее под посебен режим, полицискиот час ќе трае до понеделник из утрина до 5 часот. Така, синоќа беше воведен полицискиот час, односно започна во 21 часот, така ќе трае до понеделник до 5 часот наутро. Тоа е една од мерките, бидејќи бројот на новозаболени се искачи повеќе во Куманово, како една од општините која што има најмногу заразени од коронавирусот. Од тамошната полициска станица, началникот на СВР Куманово вели дека во изминатиот период, откако е воведен од синоќа полицискиот час, граѓаните генерално се придржуваат до забраната и имаат само 3 граѓани евидентирано кои што го прекршиле полицискиот час. Исто така, што се однесува до владата, владата ги задолжи институциите, сите институциите и приватните фирми каде што работат граѓани од Куманово, да ги ослободуваат од работа порано, односно од 14:30 до 15 часот, се со цел тие да си отидат во Куманово. Исто така ги го задолжија и кризниот штаб во Куманово да определат маркети кои што ќе ги снабдуваат со најнеопходните намирници граѓаните, на кои што тоа секако им е потребно. А во меѓувреме и од општината информираат дека определиле неколку аптеки кои што ќе бидат дежурни за да излезат во пресрет на граѓаните на кои што им се потребни лекови. Во однос на ситуацијата, каква е состојбата на пациентите во клиниката во Куманово, да чуеме, изјавата од докторката од болницата во Куманово. Од првиот случај на 21 март до сега имаме вкупно регистрирани 90 случаи на ниво на општина Куманово и 3 случаи на ниво на општина Липково. Денеска е 91 случај регистриран, додека во минатиот ден, во вчерашниот ден, 7 нови случаи има регистрирани.
Во однос на епидемиолошката состојба, значи она што прават епидемиолозите во координација со останатиот кадр што има Центарот за јавно здравје, се вршат епидемиолошки истражувања, се вршат анкетирања, се бараат контактите, се со цел за да може да се направи, да се информира населението, навремено да се превземат мерки во однос на самоизолација, навремено откривање на заболувањето и нивно тестирање. Андријана, веќе сме во полициски час за викенд од 16 часот до 5 часот наутро, цела Македонија и Скопје. Каква е атмосферата во градов во моментов? Така, Тања, веќе 2 часа откако е започната полицискиот час кој важи за цела држава. Ние се наоѓаме овде пред владата, буквално целите булевари се празни. Кога доаѓавме од телевизија накај владата, буквално не сретнавме ниту едно возило, а оние секако кои што може да се забележат низ скопските улици се најверојатно оние граѓани кои поседуваат дозволи за движење за време на мерката полициски час, но секако доколку бидат застанати евидентирани од полициските екипи, мора да ги приложат тие нивни дозволи. Како што кажав, празни се улиците, еве и јас на крај да дадам еден апел до граѓаните да ги почитуваат сите препораки и мерки од владата, се со цел да се спречи ширењето на коронавирусот.